Поголеми дневници и плати, поголем буџет за повисоко достоинство на јавните обвинители. Предлози, поддршка и критики за новиот предлог закон за јавното обвинителство. Јавната расправа со правната фила во собранието треба да ги коригира финалните недостатоци во законскиот предлог. Лидија Раичевиќ од Скопското обвинителство имаше забелешки на законот во однос на висината на дневницата за дежурство и пристапот на јавните обвинители. Според неа, судиите обвинителите не може да земаат исти плати, но сепак те имаат многу повеќе работа. Достоинството на јавниот обвинител, ќе повторам, се гради со неговите примања. Тој коефициент кој што сака владата да ни го намали, да се внесе во овој закон, ако е нормативно невозможно да постои гаранција дека нема да ни се намалува, и да не дојдеме во ситуација да ние го повикуваме Уставниот суд, тој да ни ги решава проблемите. Тоа е срамота за јавното обвинителство. Законот предвидува зголемување на процентот на буџетот на јавните обвинители, самостојност во средствата за обвинителството за организиран криминал. Адвокатката Ружица Николовска ги поздрави новите услови за пријавување за позицијата републички обвинител, но и поострите дисциплински постапки. Крајниот став о можноста за обвинител од основно јавно обвинителство да оди директно во државното обвинителство да се изостави, да настане промена во овој дел, а сето тоа заради подобрување и зајакнување на критериумите за избор на државни обвинители. Кебир Авзиу пак предлага и професорите со стаж од 10 години да можат да конкурираат за државен обвинител. Тој вели, кандидатот не треба да има државјанство на друга држава. Па не гледам зошто не му е дадена шанса на професор на правен факултет кој исто така 10 години одржува предмети по кривично право. Или може да се преформулира професор на правен факултет кој што претходно работил 10 години во правосудните органи. Зошто не му да му се скрати, за да он може да конкурира за тоа? Професорката Дејановска Трендафилова посочи дека оценувањето на обвинителите ќе биде на 3 години наместо 4, што секако ќе влијае врз нивната ефикасност. Сега секој обвинител кој добил казна затвор, без разлика за колку месеци или години се работи, ќе нема право да ја врши функцијата. Во рамките на принципите на хиерархија и субординација, јавниот обвинител, затоа сега немаме јавен обвинител и заменици, туку јавни обвинители, мора да биде заштитен во поглед на самостојноста. Законот позитивно ги мина филтрите на Венецијанската комисија. Со него се предвидува избор на нов републички обвинител со јасно дефинирани критериуми и механизми кои обезбедуваат транспарентен, инклузивен и мерисистемски пристап при изборот на најквалитетните кандидати. Процесот да биде ослободен од политички влијанија и заснован исклучиво на стручност, интегритет и професионален кредибилитет. Обвинителите ќе мора да одлучуваат за дисциплинска одговорност во прецизни и обврзувачки рокови, што би требало да воспостави појасна одговорност кај обвинителското функционирање.